Граѓаните треба да одредат на кој пат ќе продолжиме и затоа предлагам одржување на предвремени парламентарни избори, изјави денеска премиерот Зоран Заев на пресконференција во владата по вчерашната одлука на Европскиот совет да не одреди датум земјата да ги почне пристапните преговори со Европската Унија. Оценувајќи ја одлуката на Унијата како исклучително лоша и неправедна, Заев посочи дека направиле сѐ што можеле да биде одреден датум за преговори, но Унијата не го исполнила нејзиното ветување поради нејзини нерешени внатрешни работи. Пред два дена во Брисел ни беше направена голема неправда. Европската Унија не го испорача тоа што ни го вети. Ние ги завршивме сите наши обврски. Испорачавме резултати во реформите, ги решивме споровите со соседите. А тие не си останаа на зборот и не испорачаа. Тоа што Европската Унија не успеа да донесе одлука за отварање на преговори со нас е нивна историска грешка. И тоа го потврдија сите европски лидери. Според Заев, на брзите избори граѓаните треба да одлучат дали земјата, како што наведе, ќе оди по патот на демократски и европски вредности и развој, на градење партнерство со соседите и пријателите или на патот на изолацијата, национализмот, поделбите и конфликтите. Затоа, почитувани граѓани, одговорно се исправам пред вашата одлука. Сега е потребен вашиот став. Немаме време за губење. И затоа мојот предлог е организирање брзи предвремени избори. Избори најбрзо што може. Избори на кои вие, граѓаните, ќе донесете одлука и потврда за патот по кој треба да продолжи нашата земја. И токму ова ќе биде мојот предлог на утрешната лидерска средба кај претседателот Пендаровски. Ставот на Заев е дека земјата не треба да ја губи надежта за членството во Европската Унија и оти треба да го продолжи патот кон ЕУ заради вредностите на блокот. Тој истакна дека верува оти Франција во иднина ќе го промени својот став. За одржувањето на предвремените избори, Заев рече дека опциите се отворени, дека планот сѐ уште не е детализиран, а за терминот на одржувањето ќе се одлучува на утрешната лидерска средба. Пржинската влада ќе биде имплементирана штом ќе се договориме со другите лидери, рече Заев, додавајќи дека земјата ќе продолжи со реформите и покрај изборниот процес.